Животот најверојатно ќе треба да дојде на велосипед, барем според математиките на Министерството за финансии, кое реши до јануари 2018 акцизата на горивата да ја зголеми за 3 денари, со ДДВ 3,5 денари. На овој чекор, од Министерството се решиле за доброто на екосистемот, како и за доброто на буџетот. Како што велат тие, граѓаните не треба да се загрижени дека потрошувачката кошничка ќе поскапи. Имено оттаму смируваат дека просечната исплата на бруто плата во Мозамбик е за 7 пати помала од таа во Македонија и додаваат дека граѓаните не се сиромашни, туку се со погрешни географски координати.